Добро вечер, почнуваме со дневникот на Канал Плюс телевизија. Во продолжение следи кратка најава за дел од настаните во него. Светски ден на здравата вода. Во Штип брегалница обоена во црвено. Инспекторите ги чекаат лабораториските анализи на водот. Штип е пример за почит кон еврејската заедница. Ке се обновуваат еврејските гробишта, со што градот ке се одолжи на над 500 штипски евреи кои завршија во логорите на смртта. Американските офталмолози, освен што лекуваат пациенти во клиничката болница во Штип, вршат едукација и на студентите на УГД. Државата понуди на продажба 5 детски одморалишта во функција на поддршка на домашната економија и обезбедување услови за водење на бизнис и проширување на бизнис капацитетите. Две од нив се во источниот регион. Државата понуди на продажба 5 детски одморалишта за развој на туристичката дејност. Станува збор за детското одморалиште Малешево во Берово, Ѓуриште во Свети Николе, Совилаке во Струмица, Николик во Дуријан и Пилистар во Битола. На огласот може да се пријават сите домашни и странски физички и правни лица кои можат да се стекнат со сопственост на недвижен имот и кои ќе достават комплетна документација согласно условите објавени на огласот. Ова е одлична можност туристичко-угостителите да ја прошират својата дејност, а и можност на нови лица кои би инвестирале во туристичкиот бизнис. Сите овие места во минатото поради својата местоположба и опкружувањето представувале значајни туристички капацитети, така да со определена на инвестиција од страна на приватниот сектор повторно би можеле да станат профитабилни места за остварување на профит на самите компании кои што потенцијално би ги стопанисувале во идниот период, но се разбира ќе има значаен придонес и за локалниот економски развој и за отворање на нови работни места. Постапката за аплицирање ќе биде транспарентна, отворена врз основа на јавна електронска аукција и сите оние субјекти кои што имаат идеја и интенција да инвестираат во ширење на туристичкиот бизнис се повеќе од добредојдени да аплицираат на самиот оглас, додаде Ѓоргиев. Дополнителна можност за заинтересираните лица и тоа што имаат можност да ги искористат поволностите преку ИПАРТ програмата, каде што ќе им се кофинансираат половина трошоците за уредување на просторот и поволности за вработување на нови лица. Инаку детското одмаралиште Малешево во Берово е со вкупна површина од 4001 метар квадратен и со почетна цена за електронско јавно надавање од 45.129.864 динари. А во Свети Николско одморалиштето Ѓуриште е со вкупна површина од 1060 метри квадратни и со почетна цена за електронско јавно надавање од 4.468.959 динари. Огласот ќе биде отворен до 30 октомври, а за подетални информации може да се информирате на веб страната на Министерството за труд и социјална политика. Деновиве река Брегалница низ Штип тече обоена во црвено. На терен излегоа надлежните државни и општински еколошки инспектори, кои во наредните денови треба да го утврдат причинителот на еколошката хаварија на Брегалница, која не е реткост во Штип. Од Исар смируваат водата е безбедна за пиење. Денес е Светски ден на здравата вода. Еден ден пред одбележувањето на Светскиот ден на здравата вода, поточно вчера во попладневните часови, низ река Брегалница течеше црвена вода. Зачуденоста, но пред се револтот на граѓаните не може да се мери со ништо, иако предпоставуваат она што ги интересира е кој е за црвени Брегалница и да се открие сторителот. Риболовците кои рекреативно се занимаваат со овој спорт велат дека не било првпат водата која тече низ Брегалница да ја промени бојата. Тоа се случувало во изминатите неколку дена. Под течението, низводно од овдека, значи од правец негде на памучна индустрија текстилен комбинат Македонка бивши, од озгора идеше црвена вода. Претходно течеше, али некако темна вода, како на тегет, како на црно, а ово е прв пат да биде црвена и беше драстично премногу црвена, имаше некаков мал како мирис, непријатен. Беше црвена како крв. Секој ден пушат, а напоручок тоа од кај 12 ден саато, тоа загадуваат водата со црвена, жолта, што ти знам, кафена и уопште не се ни лови риба. Се една сабајле бистра. Инаку овие пушат изгледа од Македонка ли кај има, не знам дека е.
тоа е боја или шо ли пушат и ја загодуваат реката. Овие делишта цела недела тоа така испушат онакво боја, мислам, шо за боја ли, шо ли, од шо ли, не знам, углавно од конфекција некоја за фармерски, за шо ги боат, шо не дуат, и тоа пушат по реката. А нема ли колектор, нема ли такво, него право водата, мислам, и ја загадуваат реката. Брегалница е загадена. За жал во Штип, денешниот светски ден на здравата вода се одбележува со висока концентрација на хемикалии во река Брегалница. Државниот еколошки инспектор Владимир Черкезов за Канал Плюс изјави дека се земени мостри од црвените води на Брегалница кои се забележуваат во незиниот тек од индустријската зона па до излезот од градот. Мострите се испитуваат во референтна лабораторија во Скопје, а резултати се очекуваат за 7 до 10 дена. Во лоцирање на виновникот за оваа последна во низата хаварија и на водите на Брегалница, од денес активно се вклучи општинскиот еколошки инспектор Сенка Андреева. Од двата инспектората не даде официјална изјава, но затоа граѓаните имаат своји коментари. Има нешто, без нешто не. Некоја фабрика нешто, ако е со бој, такви работи, ако работат со бој, може би од тоа. Она што всушност ги засега е и тоа дали вчерашната црвена вода во Брегалница на било каков начин истекувала од колекторот на јавното предпријатие ИСАР кој се наоѓа во населбата Населје и дали ќе влијае на квалитетот на водата што ја пиеме. Најодговорно можам да тврдам дека колекторот не е причина за загадувањето на река Брегалница. Денес е 6 октомври, ден на здравата вода, и ние на граѓаните на град Штип можеме да ја порачаме дека пијат здрава вода, бактериолошки, хемиски и физички исправна. Како и да е, наскоро ќе се знае точно кој е сторителот и од каде потече смрдливата црвена вода. Потоа се очекува да се преземат мерки за соодветно да биде казнет, бидејќи освен грдата слика која се добива со гледање на црвената боја, риболовците велат дека риба во Брегалница повеќе нема. Воопшто не се ни лови, тоа е рибата упропастува. Нема риба, нема риба. Рибата е затровено, недена е, химикали пушат. Брегалница е загадена. Градоначалникот на Штип Илчо Захариев денес имаше средба со представници на еврејската заедница во Македонија. Беа посетени еврејските гробишта во Штип, каде по уредувањето на пристапниот пат ќе следи целосно уредување на еврејските гробишта од страна на еврејската заедница во Македонија и амбасадата на Израел. Градот Штип денес уште една се покажа како град на солидарноста, спојувајќи го минатото со сегашноста и нината. Со асфалтирање на пристапниот пат до еврејските гробишта им се одаде достојна почит на сите евреи кои до 1943 година живееле и работеле на овој простор. Од еврејската заедница изразија огромно задоволство што општина Штип започна со уредување на просторот околу еврејските гробишта и се надеваат дека овој пример ќе го следат и другите градови. Жителите на Штип и сите ние заедно ќе можеме достоинствено да им одадеме почит на евреите кои живееле на овие простори со векови. Македонија била и останала татковина за многу евреи и би било добро кога и градот Битола би го следел овој светол пример на Штип. Мораме да собереме сили да ги реконструираме и битолските еврејски гробишта. Проектот за асфалтирање на патот до еврејските гробишта е само една од обврските од меморандума за соработка кој општината го потпиша пред 5 месеци со еврејската заедница, истакна градоначалникот Захариев. Едноставно со заштитата на еврејските гробишта оставаме траен белег дека тие постоеле на овие простори. И лично мислам дека тоа е зопшто добро и на нашиот град, но пред се за самите луѓе кои твореле, работеле, живееле во нашиот град. Ние не застануваме во тој дел. Знаеме дека споменикот на евреите во центарот на градот е обновен од наша страна. Ке имаме уште некои обврски да уредиме убав паркинг простор. Освен локалната самоуправа Штип и меморијалниот центар и фондот на Холокаустот ќе реализираат неколку проекти со што ова место ќе биде целосно уредено. Изградба на двете влезни партии на капиите, на горната и на долната, изградба на ограда и поплочување на платото и градење на стази до надгробните споменици, како и со тек на време изградба и на една спомен плоча и мал споменик за еврејските, штипските евреи кои што се погребани. По целосно уредување на еврејските гробишта се очекуваат и првите посетители. Се надевам дека наскоро многу брзо ќе имаме тука и ќе дојдат и првите евреи кои што ќе сакаат да го посетат ова свето место за евреите и уште еднаш покажаме не само Штип и началникот од Штип, тук цела Македонија, дека ние ги почитуваме евреите. До 11 март 1943 година во Штип живееле 535 евреи кои биле депортирани во логорот во Треблинка.
Во петок во Делчево ќе се одржи втората форумска сесија од буџетскиот форум во рамките на програмата Форуми во заедниците. Граѓаните на општина Делчево на втората форумска сесија ќе имаат можност да се запознаат со планираните и реализирани приходи за тековната и наредната година. Откако на првата форумска сесија, граѓаните на општина Делчево се запознаа со начинот на креирање на буџетскиот календар за тековната година и за наредната 2016, на втората форумска сесија која ќе се одржи во петок, во Делчево тие ќе имаат можност да се запознаат со планираните и реализирани приходи за тековната година, како и планираните приходи за 2016. Ќе следуваат сесии на кои што ќе имаме можност да ги слушнеме приходите на општините, на општина Делчево, расходите на општина Делчево и сите други буџетски линии поврзани со самиот буџет на општина Делчево. Планираме целокупниот процес да заврши во почетокот на месец декември, каде што буџетот ќе биде ставен на располагање како на граѓаните на јавна расправа, така и на советниците од Советот и на комисиите поврзани со буџетот. Инаку втората форумска сесија во рамки на проектот Форуми во заедницата, кој што е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка, ќе се одржи на 9 октомври петок со почеток во 11 часот во пицерија Панорама во Делчево. Од 1 ноември стапуваат во сила измените во законите за трговски друштва и за едношалтерски систем. Тоа значи дека сите уписи во Централниот регистар ќе се вршат исклучиво електронски и тоа преку регистрациони агенти. Измените на законите за трговски друштва и за едношалтерски систем и за водењето на трговскиот регистар и регистарот на други правни лица стапуваат на сила од 1 ноември. Сите уписи од Централниот регистар во трговскиот регистар ќе се вршат исклучиво електронски и тоа преку регистрациони агенти. Централниот регистар за таа цел изврши надградба на постојаното софтверско решение, односно на системот за регистрација. И од наша страна беше и тестиран системот и во моментот е веќе спремен за пуштање во употреба. Во моментот можам да кажам дека ги започнуваме обуките на адвокатите во Скопје. До сега извршивме обуки во 12 поголеми градови во Република Македонија, на кои што учествуваа над 300 адвокати. А во Скопје веќе имаме пријавено над 400, околу 450 адвокати. Паралелно на тоа, значи, се поднесуваат и барања за добивање на овластување за регистрационен агент. До сега Централниот регистар располага со 12 регистрациони и регионални канцеларии во кои што се донесуваат документите за уписи и вклучувајќи ги уписите на основање на промени на бришење, и со ова се дава можност на субјектите кои се во помалите општини во државата да може да поднесат преку регистрационен агент. И во моментот можеме да кажеме дека системот кој што функционира веќе година и пол за уписот на основање, имаме 40 регистрациони агенти во 44 града и, како што кажав, адвокатите сега ќе ги прошириме категоријата на регистрационен агент и се надевам на уште поголемо учество и на застапеност во цела Република Македонија. Уписите во Централниот регистар ќе добијат на квалитет затоа што пријавите и сите поднесоци до Централниот регистар за упис во Трговскиот регистар ќе се поднесуваат од овластени подносители кои квалитетно и успешно ќе може да ги поднесуваат, а ќе се реши и проблемот со враќањето на документите назад како што имаше случаеви досега. Офталмологот До Тетген од Соединетите Американски држави пред студентите од Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев од Штип денес се одржа предавање за најновите техники во очната хирургија. Повеќе комплицирани офталмолошки зафати кои се извршуваа во странство денес беа направени во клиничката болница во Штип. Офталмологот До Тетген од Соединетите Американски држави заедно со докторите од очното оделение успешно направија 4 специфични операции на око. Денес се направени 4 успешни операции, значи направен е спуштен капак, направен е карцином на око, направен е блефаропластика, направено кај луѓе кои имат длабоки подочњаци, значи едноставно се направени едни врвни операции со особен успех. Со овие техники кои ни ги покажува доктор Тот, практично ќе можеме, јас се надевам дека и самостојно да ги работиме повеќето од овие операции кои сега заедно со него ги изведуваме на нашето очно поделение.
Пациентите во моментот се во добра состојба, благодарение на успешните операции од страна на офталмологот Дот Едген и докторите од очното оделение во клиничката болница во Штип. We've done 3 operations this morning. They're doing fantastic. They were awake when we did the surgery and they tolerated it very well. Направивме 3 операции, пациентите се чувствуваат добро. So? 3? Yeah, Doing great. Yeah. Some were, they'd been operated on before and we did a second operation on them, but they're doing fantastic. So you have wonderful doctors here. It was fun to work with them. Некои од пациентите има повторна операција, веќе оперирани, ние повторно ги опериравме и вашите доктори одлично работат. Имено офталмологот од Соединетите Американски држави пред студентите од Факултетот за медицински науки во Универзитетот Гоце Делчев денес одржа и предавање за најновите техники на очната хирургија. За утре се закажени уште 4 операции кои се доста покомплицирани и ќе се извршат за прв пат на очното оделение во клиничката болница во Штип. Самостојна изложба ќе биде отворена во петок 9 октомври во фојето на Спомен домот Асном во Делчево. Ќе бидат представени делата на ликовниот уметник Владимир Илиевски. Организатор на изложбата е Домот на култура Никола Јонков Вапцаров во Делчево. Нова ликовна изложба се подготвува во фојето на Спомен домот Асном во Делчево. На 9 октомври со почеток во 20 часот ќе се отвори изложбата на слики на младиот и надежен уметник од Скопје Владимир Илиевски. Изложбата ја организира Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров. Сакам да истакнем во оваа прилика дека особено задоволство е нова исто така изложба која што е организирана од ликовната дејност од раководителот Александар Белогаски и на оваа ликовна изложба ќе имаме гости исто така еден познат ликовен уметник, тоа е Владимир Илиевски, кој што ќе ги представи своите дела пред делчевската публика. Инаку Владимир Илиевски е роден 1989 година во Скопје. Дипломирал уметност при сликарскиот оддел на Факултетот за ликовни уметности во Скопје во 2012 година. Реализирал десетина самостојни изложби во Македонија и Бугарија. Учествувал на повеќе групни изложби во Македонија, Хрватска и Грција, а добитник е и на 3 национални и една меѓународна награда. Неговата изложба во фојето на Спомен домот Асном за делчевската публика ќе биде отворена 10 дена. Познати карикатуристи од Бугарија, Србија и Македонија се жирито кој ги оценува карикатурите кои пристигнаа на овогодинешниот конкурс на Домот на културата Тошо Арсов во пресрет на фестивалот Ин Виница Веритас. На конкурсот на тема Светот Емал пристигнаа карикатури од 47 држави. Светот е мал за карикатуристите учесници на меѓународниот конкурс кој го распиша Домот на културата Тошо Арсов на истоимената тема. Тричлената комисија пред избор од 320 карикатури од 47 држави кои пристигнаа на адресата на оваа институција. Карикатуристите Блаже Докулевски и Вајло Цветков со првите впечатоци за квалитетот на понудата од колегите ширум светот. Има квалитет кој што задоволува, има оригинални автори, оригинални идеи. Се надевам кој ќе ги видам и другите, мислам дека ќе биде изборот ќе биде тежок за нас за жирито, но ќе се потрудиме да победат најдобрите. Во светот има многу конкурси, Во светот има многу конкурси, многу колеги. Конкуренцијата е голема што ја покажува и важноста на конкурсот. Има квалитет. Изборот ќе биде тежок, но затоа сме тука да ја избереме најдобрата. Богатото искуство во областа на карикатурата наметнува истенчен вкус кај членовите на жирито кои бараат целина во она што го нудат цртежите, но и децидно тврдат дека карикатурите од Иран се најиновативни. Јас многу барам од карикатуристите, бидејќи долги години работам и сега веќе сум се навикнал да барам квалитет, се разбира. И цртеж, и идеја, треба да носи и нов израз во начинот на цртање, нова форма во карикатурата во смисла на духовитост, поставеност, колорит. Печатот ми остави карикатуристите неколку од Иран. Тие се во светот некако овие години како хит се да победуваат, па најверојатно нешто ќе избереме од иранските карикатуристи како одлични цртачи и одлични во идејата во карикатурата.
Во текот на утрешниот ден ќе бидат објавени најдобрите 3 кои официјално ќе бидат наградени на отварањето на фестивалот на 19 октомври, а програмата, која годинава според најавите на организаторот ќе биде кулминација на фестивалот, ќе биде објавена во петок. Повеќе од 1800 бегалци се спасени во неколку операции во близина на Либискиот брег во Средоземното море. Вкупно се спасени 1830 луѓе кои се наоѓале во 4 оштетени чамци и во уште 2 гумени чамци. Во 6 акции за спасување во текот на вчерашниот ден учествувале 3 италијански бродови, како и по еден брод од Британија и Ирска. Во оваа година повеќе од половина милион мигранти и бегалци дошле до Европа, а околу 2900 ги загубиле животите на тој пат. 11-годишно дете уби 8-годишно девојче во американската држава Тенеси, бидејќи таа не сакала да му покаже мали кучиња. Американската полиција соопшти дека детето пукало во девојчето Латаша Даер од пиштол кој неговиот татко легално го поседувал. Детето е обвинето за првостепено убиство како малолетник. Американската непрофитна организација Архива за оружено насилство соопшти дека во оваа година 559 деца на возраст од 11 години или помлади се убиени или повредени во оружено насилство во Соединетите Американски држави. Хотел во Аден, каде што престојува меѓународно признатата влада на Јемен, беше мета на ракетен напад, соопштија безбедносните сили. Има загинати и повредени, но не потврда дали меѓу жртвите има и министри. Хотелот Ал-Касар во Аден, вториот по големина град во Јемен, бил погоден од 3 ракети. Јеменскиот премиер и министрите од неговата влада престојуваат во хотелот откако се вратија од екзил во Саудиска Арабија. Нобеловата награда за физика за 2015 година им е доделена на канаѓанецот Артур Макдоналд и на јапонецот Каита за нивното откривање на осцилациите на частичката неутрино. Добитниците ќе поделат награда од $960,000. Тие исто така на 10 декември на церемонијата во Осло ќе добијат диплома и златен медал. За 35 лица, од кои 2 жени, државјани на Албанија и Косово, како и 3 македонски државјани, им се суди од страна на кривичниот суд во Нанси, Франција, за трговија со дрога. На судското рочиште, кое би требало да трае до 9 октомври, од 22-цата присутни на судењето, 5 мина се в затвор, додека другите се бранат од слобода, под судска контрола, а останатите се во бегство. Осумничените се товарат за шверц со хероин и кокаин, и тоа според обвинителството во регионот на трите граници со Франција, Швајцарија и Германија. Шансите на Македонија за подобри резултати на Олимписките игри посериозно значително се зголемија, откако беше донесена одлуката каратето да биде вклучена во листата на олимписките спортови, почнувајќи од игрите во Токио, закажани за 2020 година. Како што е познато, оваа боречка вештина 20 на години се бореше да влезе во друштвото на олимписките спортови, за конечно да ја добие оваа битка. Имено Организацијскиот комитет на Олимписките игри во Токио и официјално му предложи на Меѓународниот олимписки комитет за воведување на каратето на овие олимписки игри, за што потврда би требало да стигне во периодот што следи. Во предлогот се вклучени дисциплините индивидуална ката, мажи и жени, како индивидуална кумите, дисциплини по 3 во машка и во женска категорија. Оваа вест е одлична за македонскиот спорт, со оглед на фактот дека токму каратистите беа едни од ретките спортисти што бележија врвни резултати во последните години. На неодамнешните европски игри во Баку, Павлов и Несторовски освоија бронзени медали, а претходно бројни каратисти имаат бележани одлични резултати на големите надпреварувања.
Капитенот на македонската национална селекција и главниот стрелец на Барселона, Кире Лазаров, направи вистински подвиг. Прв стигна до магичната бројка од 1000 постигнати гола во Лигата на шампионите. Десниот бек на македонската репрезентација и на Барселона овој рекорд го постигна на мечот Пик Сегет Барселона во 59-та минута, кога Лазаров го постигна петиот гол на мечот, односно 1000-ти во кариерата. На крајот Барселона го доби овој меч со 30-28. На вечната листа зад него се Сергеј Рутенка со 838 гола, а следуваат Карабатик, Илик и Иха. Овде е крајот на дневникот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.